Градското зеленило го прочистува воздухот и апсорбира прашината и штетните гасови за 30 до 40%. Во деловите со интензивно зеленило, загаденоста на воздухот е за 2 до 3 пати помала од другите делови на градот. Градските паркови штитат од бучава, силно сонце и ветрови, но ја регулираат температурата во населбите. Еден градски парк со димензија од 10 хектари ја намалува температурата во околината за 1 степен Целзиусов. Зелените простори влијат на здравјето на населението и може да обезбедат економски придобивки за општините. Затоа уредувањето на урбаното зеленило не смее да биде само естетика, туку треба да има еколошко-урбанистичка вредност. Во време на се поголема урбанизација и еколошки проблеми, парковите стануваат урбани светилишта, кои овозможуваат комфорен живот за граѓаните.